стоит это ли? Ние сме сведоци на искривен, нечесен и лажен пратеникот Любен Арнаутов. Достоинствени да бидиме родолюбиви и да го почитуваме протоколот за нашите... Благодарам Клина на обяснување. Унија! Јас ве поканувам да се тргнете и да го пуштите народот да отиде да се обрати на пратениците. Така е! Тргајте се! Зошто лажеш? Нервозен си? Зошто лажеш? Или сакаш да се сработиш? Нервозен би ја уништуваш државата. Како не сум нервозен? Како не сум? Како не сум? Нервозен имаш примано. Кој? Јас дневница? Како дете странбе гом нареден? Јас дневница. Како дете странбе? Народен пратеник. Јас сум шпион еден, како дете странбе. Што колку те купија беш шпион еден, како дете странбе. Јас за дневница ќе ми зборуваш. Како дете странбе шпион еден копиле едно, ја предавте државата. Како дете странбе? Шпион еден. Ајде. Шпион еден, како дете странбе. Мафтај си го знамето. Ти мафтај го шиптарското. Немој да врегаш, немој да врегаш.